Почитувани добар ден ги следите вестите на Канал 8. Свечена седница по повод 7 септември, денот на ослободувањето, одржа Советот на Општина Кочани. На седницата беа врачени наградите за животно дело и за значајни остварувања на овогодишните добитници, магистер Драган Петров и на амбасадата на Швајцарија. Исто така, беше направен и краток осврт за постигањата на Општината во изминатиот и за активностите во наредниот период. Советот на Општина Кочани викендов одржа свечена седница, а по повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани. При тоа беше направен пресек на постигнатото меѓу двете празнувања, а беа доделени и општинските награди и признанија. На почетокот од седницата кратко поздравно обраќање имаше градоначалникот Николчо Илиев, кој се осврна на проектите што се реализирани во изминатиот едногодишен период. Завршена е пречистената станица за отпадни води со која се подобруваат еколошките услови во регионот, што придонесува за приближување на нашата држава кон европското семејство. Изградивме станица со инсталирана фотонапонска електрична централа како потврда за нашите настојувања да ги намалиме директните трошоци и да опфатиме, да оформиме објект што ќе користи чиста енергија. Добивме средства од Министерството за труд и социјална политика за изграда на нова детска градинка по најсовремени стандарди. Министерке, граѓаните на Кочани ви благодарам. Функционален демен центар за лицата за попреченост. Подобрени здравствени и социјални услуги преку мобилниот сервис домашна посета. Центар за ран детски развој во Трпене. Кочани е четвор пописку до реализација на проектот за изграда на старички дом за потребите на лицата од трето добро. Одобрени се средства од владата за почеток на изграда на стамбениот комплекс за домување на лицата од Стара Касарна. Реконструирана е надворешноста на Центарот за култура Бели Бугри и најавени се средства за негова внатрешна реконструкција. Обезбедивме средства од програмата за прекогранична соработка за реконструкција и адаптација на зградата на мултикултурниот центар или поранешното старо кино во Кочани. Во 10-минутниот отчет, Илиев истакна дека за половина година Општината целосно ја реализирала програмата за капитални инвестиции, а со преостанатите пари наскоро ќе започне реконструкцијата на трговскиот центар, а освен тоа ќе се преуредува и постојниот парк кај Центарот за култура Бели Мугри. На свечената седница по повод 7 септември на амбасадата на Швајцарија и беше доделено највисокото општинско признание за значајни остварувања во 2019 година. Тоа е благодарност од граѓаните на општината за донацијата од 21 милион швајцарски франци за изградба и опремување на регионалната пречистителна станица за отпадни води кај Мојанци. Во рамки на свеченоста 75 години слободно Кочани, наградата за животно дело постхумно му беше доделена на Драган Петров, директор на поранешна Нова Трговија и иницијатор за изградбата на трговскиот центар во Кочани. Дозволете ми да ве поздравам и да ви се заблагодарам за постхумно доделување на наградата за животно дело на мојот сопруг Драган Петров, од името на неговото потомство. Задоволна сум со тоа што се ова се подсетуваме на неговото чудотворение и добрите дела што ги има направено во својот живот. На свечената седница на сите противпожарни единици и шумски стопанства кои помогнаа во гасењето на неодамнешниот голем шумски пожар на Осаговските планини им беа доделени посебни признанија. Благодарница за покажаната хуманост и во спасувањето човечки живот доби пожарникарот Драган Апостолов, а за поддршката во зачувувањето на природата и заштитата на Осаговските планини, признанија добија Македонското еколошко друштво и Фармахем од Скопје. Земјоделците од регионот повторно излегоа на протест во Облешево и го блокираа магистралниот пат Кочани-Штип. Побараа итна исплата на интервентната мерка од 5 денари за килограм предадена арпа, како и определување на минималната откупна цена за овогодишната реколта. Земјоделците од Кочанскиот регион повторно излегоа на протест и во Облешево со земјоделска механизација ја блокираа едната коловозна лента на магистралниот пат кон Штип. Беше истакнато барањето до владата да го исполни ветувањето за исплата на субвенциите за предадена оризова арпа од минатогодишната реколта. Земјоделците рекоа дека за две недели ќе почне новата жетва на оризот, а тие се уште не ја добиле ветената субвенција од 5 денари за килограм арпа од минатогодишните количини. Еве, после неколку месеци може да забележите и со ребалансот на буџетот тие средства не се исплатени.
Ние апелираме до владата во најкраток рок да ги исплати тие средства на оризопроизводителите кои трпат големи штети. Оризот си го дадува за 13-14 денари, а потоа оризот скокна на 30 денари. Апелираме и до пратениците на Собранието на Република Македонија да одржат воорена седница на која ќе се дебатира и ќе се донесе одлука која што ќе биде од помош на земјоделците, односно на оризарите во овие крају. Ние, како иницијативен одбор, доколку не ни се исплатат средствата, ќе направиме уште поголем револт и ќе ги блокираме патиштата во овие крајеви. На протестот, оризопроизводителите побараа и навреме да се одреди минималната откупна цена на арпата, за да можат да направат пресметка дали ќе имаат некаква добивка од произведеното. Во колку? Во рок од 7 дена. Не утврдат цената. Ние стварно, значи, ќе испаднеме масовно и ќе бидат блокирани и двете ленти. Откупна цена да биде кажена цената пред жетвата. Еве, жетвата е на прагот. Во колку со месеци не ги исплат, оризите ќе останат неоживени, да се разбереме. Ја не знам министерот што мисле. Значи, се одлагат јуни, јули, август, септември. Од сето тоа нема ништо. А со ребаланса, ама грозето е ставен, оризот не е ставен. И мислам дека го лажат народот. Ебе, нека почнат дека исплатат луѓето, барем значи едната мерка нека да запазат. А за другата, бараме средба со министерот тука, на овое место да дојде и да го чуе револто колку се задоволни луѓето од цената. Ние 17 денара ни е производната цена и ако не биде 25, ја мислам дека нема што да тражиме. Земјоделците од Кочанскиот регион рекоа дека немаат пари за да го платат водниот надоместок, што е еден од условите за да ја добијат помошта со мерката за зелена нафта. Според нив, оваа едночасовна блокада на патот Кочани Штип е само предупредување до ресорното министерство што побрзо да ги исплати субвенциите. Во спротивно, најавија дека за една недела целосно ќе го блокираат коловозот. Викендов Кочани беше домакин на мотоциклистичко рели на кое имаше учесници од Македонија, Србија и Словенија. Поводот беше одбележувањето на празникот 8 септември, а мотоциклистите најавија дека собирот ќе стане традиционален и од до година очекуваат да им се придружат нивните колеги од другите некогашни југословенски републики. Одбележувањето на денот на независноста 8 септември беше повод во Кочани да се одржи меѓународен мотособир на кој учествуваа мотоциклисти од поранешни југословенски републики. Во кругот на станицата за технички преглед на возилата Кузе Моторс, домакин на неколку часовното одружење на гостите од Македонија, Србија и Словенија, беше новоформираниот мотоциклистички клуб Желки од Кочани. Пред година дена од прилика, почнавме да се више одружуваме на просторија на X ју простори и сега у склоп на ова рели сами своја рели си одрежуваме. Имам учесници од дека од Србија, имам учесници од Словенија. Моторелито под назив XU Авантура започнало минатата година во Србија и се планира да стане традиционално дружење на мотоциклистите од целата поранешна држава. Почнува дружење во Чачак, целата екипа. Целата идеја започна во Чачак, каде ние бевме домакини, кога имавме заедничко дружење и направивме групна видеоснимка. При тоа, за краток период, таа имаше околу 1 милион прегледи на YouTube. Така се роди идејата да продолжиме да се дружиме и да патуваме из целата поранешна држава. Бевме во Нова Горица во Словенија, а таму падна и договор да возиме рели до Македонија, па евене денеска во Кочани. Меѓу гостите во Кочани имаше мотоциклисти од Словенија, при што беше истакнато гостопримството и задоволството од престојот овде. Тихомир Цей, звани Гаврилович, почино заставник. Јас сум Тихомир Цеј од Нова Горица во Словенија. Можам да кажам дека со години доаѓам во Кочани и конечно се договоривме ово познанство да прерасне во вистинско мотоциклистичко дружење и рели. Годинава почнавме со Србија и Македонија, а од до година планираме да го прошириме и со учесници од другите поранешни југословенски републики. Едноставно сакаме да го шириме пријателството и некогашното братство и единство. Учесниците на релито XU Авантура од Кочани заминаа за Винице и Дорен, а оттаму продолжија на зеднички камп во Преспа. При тоа најавија дека слична тура ќе направат и идната година.
Осум волонтери од Сдруженијето Павел Шатев од Кучани учествуваа во проектот на Erasmus Plus програмата за младински размени во други земји. Успешно ја представија државата во Метони, островот Пелопонес во Грција, каде учествуваа и во работилниците на тема «Справување во случај на природни катастрофи». Освен тоа ја представија и македонската кујна и традиционалните македонски јадења. Учесниците волонтери од Сдруженијето Павел Шатев од Кочани се вратија од неколку дневната активност како дел од проектот на Erasmus Plus програмата за младински размени. Младинската размена се одвиваше во градот Метони на островот Пелопонез во Грција, каде учествуваа млади лица од 16 до 30 години од различни земји. Представници од Македонија беа 8 учесници од Сдруженијето Павел Шатев од Кочани, кои во текот на престојот во Грција ја представија македонската традиција, кујна и специјалитети, а учествуваа и во активностите кои беа организирани таму, а се однесуваа на справување и давање прва помош во случај на природни катастрофи. Имаше учесници од Македонија, Грција, Бугарија, Романија и Полска. Овој проект беше на тема действување за време од природни катастрофи и пружање на прва помош. Ние во овие 8 дена активности научивме како да се справиме при пожар, поплави и земјотреси, при што ни беше објаснато од страна на пожарникарите од Грција. Исто така, ние самите имавме стимулација на пожар, научивме како да пружиме прва помош и во овие 8 дена активности ние го совладавме добро англискиот јазик. Исто така, имавме интеркултурна вечер во која сите држави се ги представија своите традиционални јадења пијалици, меѓу кои и ние ги представивме нашата македонска кујна. Имавме поставено македонски ајвар, слатко и джемови, исто така од пијалици имавме вино и ракија. Дел од македонскиот тим беа и Мима Војновска, Јордан Илиевски, Лјупка Коцева, Маја Велкова и Сара Јоргиева. А организатор и лидер на проектот е Благој Ристов, председател на Сдруженијето Павел Шатев од Кочани. Следна активност од овој проект Сдруженијето Павел Шатев ќе организира во Кијелце во Полска, која треба да се реализира од 11 до 13 октомври, а може да се пријават млади лица на возраст од 17 до 22 години. Уметници од Кочани, учесници на 25-та ликовна колонија Лазар Софијанов во Кратово 2019-та. Твореа на тема староградска архитектура на Кратово. Делата од колонијата изложени во Центарот за култура Бели Мукри. Со успех и квалитетни ликовни творби заврши 25-та поред меѓународна детска ликовна колонија Лазар Софијанов Кратово, овој пат и јубилејна во организација на Домот на културата Лазар Софијанов. Учество зедоа околу 30 млади уметници од Македонија, меѓу кои и двајца уметници од Кочани, Ангела Иванова и Давид Јосифов. Во Центарот за култура Бели Мугри на 17 платна се изложени 23 уметнички дела од ликовната колонија. Има изложено 23 цртежи кои што се работени во туш, молив и некои се сликани со пастел. На оваа ликовна колонија учество зедоа и наши ученици покрај учесници од другите градови како што се Кратово, Велес, Прилеп, потоа Ново село Струмица, Кочани. Од Кочани зедоа учество Ангела Иванова, член на училиштето за цртање и сликање, и Давид Јосифов, кои што се доста талентирани и пред се надежни творци. Уметниците од Кочани кои што учествуваа на колонијата освоија и награди. Давид Јосифов освои второ место. Повеќе работи што забележав таму што ме инспирира беше слободата што ја дава на учениците со материјалите и со многу други работи. Енергијата беше креативна, сите беа расположени за цртање. Учесниците заедно со своите ментори работеа на теми од староградска архитектура на Кратово, кулите, мостовите и останатите градби карактеристични за овој град. Изложбата ќе биде отворена и на располагање на граѓаните во наредните две недели. Димитрова меѓу другото рече и дека во тек се уписите на нови ученици, идни уметници во училиштето за цртање и сликање, што функционира во склоп на установата, па сите заинтересирани може да се пријават и запишат. Изложбата во Кочани за отворена ја прогласи веле директорката на Центарот за култура Бели Мугри Ана Поп Михаилова, која на местото веле директор на установата доаѓа по едномесечна работа во центарот како музичко-сценски соработник.
Во рамки на третото коло во втората фудбалска лига Исток, Согово како домакин доживеа пораз од 1:0 на средбата со Тиквеш од Кавадарци. И фудбалерките на женскиот фудбалски клуб Кочани останаа без бодови на Никола Мантов против шампионот Драгон 2014. Во првенството на втората фудбалска лига Исток нема новости, барем што се однесува до фудбалскиот клуб по Согово. Жолто-сините и по одигрувањето на третото коло останаа без бодови и се на последната позиција на табелата. Како домакини, тие доживеа минимален пораз од 1:0 од гостинот Тиквеш од Кавадарци. Иако Кавадарчани ни прикажаа кој знае каква игра и не создадоа голем број шанси за погодок, сепак прокнижија 3 бода и задоволни заминаа од градот на Оризот. Резултатот беше поставен во 60-та минута, а до крајот домакините имаа само 2-3 посериозни шанси за изедначување, што сепак не ги реализираа. Без бодови, кочанскиот второлигаш останува осамен на дното, а во следното четврто коло ќе гостува во Пехчево против Кид Го, кој е 2 места повисоко. Во првата фудбалска лига во женска конкуренција пак се одигра второто коло, во кое женскиот фудбалски клуб Кочани беше домакин на средбата со шампионот Драгон 2014-та. Како и што се очекуваше, Скопјанки беа пресилен противник за нашите девојчиња и на крајот славеа победа од 6:0. Немоќта на домакинките беше дополнета и со погрешните судиски одлуки, што придонесе на крајот да нема ниту почесен гол во гостинската мрежа. Во моментот ЖФК Кочани е на последното место на табелата без бодови, без ниту еден постигнат гол, а примени 20. Во следното коло екипата ќе гостува во Велес против предпоследниот борец. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.